Почитувани гледачи на Отворена телевизија, добре дојдовте во првата емисија посветена на јавните претпријатија од општина Прилеп. Денес сме на гости во јавното претпријатие за просторни и урбанистички планови, кај директорот Бранко Нешковски. Добар ден. Добар ден. Како си? Добре, фала. Значи, градот, покрај својата администрација, односно локалната самоуправа, има мисија да формира јавни претпријатија кои се занимаваат со јавни дејности, односно олеснување на животот на граѓаните. Ова е најмладото јавно претпријатие, значи јавно претпријатие за просторни урбанистички планови, кое се грижи за урбаниот, така е формирано, односно мисијата му е да се грижи за урбаниот дизајн на градот, градот дали го прави поубав, односно да се занимава со урбанистичко планирање, со архитектонско планирање. Тоа е матичната дејност на ова јавно претпријатие. Во прилог, во текот на годините се надоврзаа уште неколку дејности кои јавното претпријатие за просторно урбанистички планови ги превзеде. Тоа е организација на сообраќајот во мирување или популарно наречен платен паркинг и јавниот градски превоз.